Динамично загревање со професионален кондициски тренер, читање приказни на англиски јазик, решавање математички задачи низ игра и фудбалски вежби со професионален фудбалер беа интегрирани во двочасовната забавна и динамична дружба на второодделенците на наставникот Добри Јовевски од Кривопаланичкото основно училиште Илинден. Дечињата нестрпливо и внимателно ги восприемаа содржините што им ги подготвија учителот и соработниците во време на летен распуст со елементи на едукација и забава, спорт прилагоден на нивната возраст. Благодарение на нашиот сограѓанин Никола, кој што е фудбалер и професионален фудбалер и дојде тука со учениците малку на поинаков начин да им го претстави спортот фудбал и како треба да ја градат личноста моите ученици или учениците општо како да ја градат личноста, за да и тие еден ден станат врвни спортисти. Во целата оваа активност ни помогна и волонтерот од Мировен корпус, Каел, за што искрено сум благодарен, бидејќи и тој се одзва на поканата заеднички да ја реализираме оваа активност. Направивме корелација со спортот и со јазичната писменост или од аспект на англиското говорно подрачје, тој им прочита една многу убава приказна. Никола Јакимовски, професионален фудбалер во Втора италијанска лига во клубот Виченца, роден кривопаланчанец кој потекнува од фудбалски клуб Осогово, ја поздрави иницијативата дечињата да се дружат одблиску со него и бубамарата во екот на одржување на светското фудбалско првенство. Се враќам во деновите кога бев дете и секако дека е прекрасно чувството кога ќе гледаш дека малите деца се насмеани, среќни, а тоа е најважно за едно мало дете. Да бидат дисциплинирани, да научат да не треба да губат и да ги слушаат родителите, да учат, да бидат послушни. Волонтерот на Мировен корпус на САД во Крива Паланка, Кајл Бучер, работеше со децата динамично загревање, кондициски вежби за координација, брзина и издржливост. Ги воведе во основите на американски фудбал, а им прочита и една приказна на англиски јазик, помагајќи им да усвојат и научат нови зборови низ едукативна и поучна работа. Многу е важно за сите деца да имаат можност и да учат и да вежбат во лето, цело лето и да не седнат дома пред компјутер. Денеска беше многу добро за нив, научија основни работи по, не знам, по школски активности и динамично загревање, основни вежби за нивното здравје и тие се многу важни за нив ако сакаат да бидат успешни луѓе, прво треба да бидат здрави. Јовевски најави дека во текот на летото е предвидено учениците да се дружат и со останатите спортови и врвни спортисти од ракомет и кошарка.